Внимание, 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 внимание. Трансмисија до сите фанови на квалитетната музика и модерниот електронски звук. Јубилејното 10-то издание на Биткреш вечерите ке се одржи оваа сабота во клубот Капанан. На програмата Андреас Херц, Хайпертек, Оги, Хаде, како и виджеј настапи на Инес и Андреас Херц. Не го пропуштајте ова уникатно и возбудливо аудиовизуелно доживување. Сабота, 7 април, Капанан.